Се почна од Митко. Знаеш ли дека со ова си убиец? Со вакви пораки утро во 8 на градежниот базен, во Скопски припор. Денеска ништо не наговестуваше дека тука синоќа со часови се вадело безживотното тело на градежниот работник, кој загина затрупан од одрон на земја. Само растревожени жители кои не сакаат да се експонираат пред јавноста. Зад камерите шепотат имиња, кои според нив индиректно се виновни за трагедијата. Велат на ова место требало да се изгради подпорен зид многу одамна. Но кој и зошто ја одложувал изградбата? Многу прашалници, малку одговори. Од Општина Киселавода само велат дека се работи за државно земјиште, а тендерот за изградба на подпорниот зид го доделиле пред нецел месец. Дел од темелите навлегуваат во приватното земјиште зашто имаме согласност од собствениците на земјиштето. Зашто во минатото никој не се нафатил за решавање на проблемот, не можеме да ви одговориме. Обратете се кај минатите градоначалници. Во Општината до промената на власта не била ни проектната документација спремна за решавање на проблемот кој се влечел во изминативе 6 години и се загрозувало нормалното движење на жителите на населбата Припор. Институциите се уште без официјален став, како лавината од земја и кал поклопи двајца работници. Според правичните анализи од инспекторите на терен, постојат сомнежи дека се работи за несоодветно обезбеден терен, но и не ја исклучуваат можноста проблемот да е во несоодветна употреба на градежна механизација. Како и да е, велат, одговорноста ја има фирмата изведувач на проектот. На местото на несреќата пак, нема ниту табла со името на фирмата Баджак Инжиниринг, која го добила тендерот. И нашите обиди да стапиме во контакт беа безуспешни. Ова не е единствен трагичен случај. Само од почетокот на годинава до сега, според извештаите на Македонското здружение за заштита при работа, на работно место животот го загубиле повеќе од 20 работници. Законите ни се убаво напишани, но како се спроведуваат? Поранешниот прв инспектор за труд вели проблемот треба да се бара кај сите актери за контрола на безбедноста за работа, во нивниот отчет и индивидуалната одговорност. Институциите од владата и надолу треба повеќе да се просветуваат како функционира социјалниот дел, како функционира инспекторатот, како функционираат стручните служби кои ги има, како функционираат 45-6 овластени здравствени установи кои се за БЗР. Дали тие функционираат нешто? На Законот за безбедност при работа му се подготвуваат и нови измени, но според познавачите, залудни се сите корекции, се додека нешто не се смени во пракса.